Добро вечер. Десетмина се хоспитализирани по пожарот што поплатне во изби во ресторанот на хотелот Буши во близина на Калето во Скопје. Најголем дел од нив се пренесени на токсикологија поради проблеми со дишењето. Пожарот е веќе локализиран, на местото го посети градоначалничката на Скопје Данила Арсовска. Таму беше Игор Манасиевски. Доцна попладне во околу 17 часот и 45 минути. Изби пожар во хотел Буши близу Скопската чаршија. Од пожарот кој најверојатно започнал од кујната, од вдишување со чад, проблем имале десетина лица, од кои двајца завршиле на токсикологија и еден во болницата 8 септември. Сите се вон животна опасност, а кај оние што вдишиле повеќе чад, им се пружа поголема нега. На местото на пожарот постојано доаѓа и заминува екипи на брзата помош и на дел од персоналот од кујната. На самиот паркинг им се даваше кислород, а оние што има потреба од повеќе нега се носеа и во болница. Најголемиот дел од оние кои побарале медицинска помош се вработените во хотелот, кои според информациите во кујната вршеле подготовки за голема семена прослава со 300 гости планирана за вечерва. Затекната е ситуација каде што имавме пожар во разгорена фаза, каде што има наидовнена повеќе граѓани кои бараа медицинска помош од дишување на чад. За среќа, брзо се стави под контрола пожарот. Сега се работи на расчистување и догасување. Најголемиот дел од наму каде што е горењето е во долниот дел од хотелот каде што се изведувале некои градежни работи. За сега од противпожарната бригада не сакаат да шпекулираат за причините на пожарот, само оставија тоа да го утврдат истражните органи. Благодарение на брзата интервенција на противпожарните бригади, пожарот е изгаснат. Интервенирале со вкупно 9 возила и со 20 пожарникари. Велат сега изгаснатиот пожар ќе се остави една дежурна екипа да го следи, да не дојде до повторно разгорување. Во вид на состојбата дојде и градоначалничката Данела Арсовска. Нема потешко повредени, има материјална штета и оно кое што можам да кажам дека само еден од колегите е принесен во болница поради вдишан чад. Веруваме дека ќе имаме информации дали се во ред. И важно пред се морам да кажам дека нивната реакција на времена допринесе за тоа да немаме ниту жртви, ниту пак екстремно голема материјална штета на објектот. За екипите на противпожарната бригада, ова денеска е втор голем пожар, бидејќи утрово беа на повик на гаснење на пожар кај фабриката Комуна. Државата ќе собере повеќе пари од даноци од што планирала, но сепак буџетскиот дефицит ќе се зголеми за 110 милиони евра и годинава ќе изнесува 700 милиони евра. Со ребалансот буџетот за 2022 година од 4,4 милиарди сега тежи 4,7 милиарди евра, со што е историски најголем буџет досега. Најголем дел од зголемените расходи, односно 76 милиони евра, ќе одат за мерки за справување со ценовниот и енергетски шок. Дополнителни 52 милиони евра се одвоени за субвенции за земјоделците, како и пари за повисоки пензии и плати за наставниците, рече министерот за финансии Фатмир Бесими на презентацијата на ребалансот. Владата се надева дека најголем дел од парите ќе бидат позајмени од ММФ по ниски камати, но колку ќе бидат достапни се уште не е познато. Ќе се финансират преку задолжување на меѓународниот и домашниот пазар. Со оглед на актуелните економски надворешни политички состојби, оваа година поголем фокус ќе биде ставен на финансирање на меѓународните финансиски пазари, односно на странско задолжување со цел да се влезат повише пари во нашата економија, тоа е девизи, а тоа дополнително ќе олесни економската активност во земјата, да не се одрази со поголемо зголемување на каматните стапки, а со тоа и забавување на растот. Ребалансот на буџетот само ги покажува безидејните политики на власта на СДСМ и ДУИ, реагираше опозицијската ВМРО ДПМН. Презентираниот ребаланс нема да ги промени економските состојби. Напротив, ќе продолжи економскиот хаос и пропаѓање. Јавноста веќе се изнаслуша години наназад дека владата креира акциски планови, инвестиции, мерки и програми, а резултатот од тоа е економска катастрофа. Стои во реакцијата на ВМРО ДПМН. Софија се мобилизира по рокот што Брисел им го даде за кревање на ветото за Македонија. Премиерот Петков бара сите политички фактори да се состанат кај Радев и да одлучат како понатаму. Кога би се одржала таквата средба, за сега нема информации, но очекувањата не се оптимистички.
Јас не бил преголем оптимист дека тоа може да се заврши, и иако можни се некакви активности кои што можат да направат напредок, именно се поангажирана и американската дипломатија и еврокомисарот за проширување, како и они разговори кои што на билатерално ниво се одвиваат помеѓу нашите две министерства за надворешни работи. Во тој контекст, доколку се направи некаков договор, тој веројатно ќе вклучува вметнување на дел од бугарските барања во така наречената преговарачка рамка. Умешноста на нашата дипломатија во тој контекст ќе биде да го формулира тоа на начин што нема да представува штета на нашиот национален интерес. Бугарското вето за Македонија е штетно за целиот Западен Балкан, не само за Македонија. Вели за Канал 5 професорот од Джонс Хопкинс Универзитетот Едвард Джозеф. Според него Бугарија со ветото и помага на Русија. The Bulgarian veto, and I'll close by saying this, damaging for North Macedonia and all of its neighbors, damaging for the US, damaging for the EU, and guess what? Very beneficial for Russia. Giving a very good benefit for Russia because the Russia does not want the integration of this region into the EU. And so Bulgaria is helping Russia by imposing this blockade. А за разлика од спорот со Бугарија, многу поизвестно е дека ќе биде затворено црковното прашање. По најавата за експресната возврат на посета на српскиот патриарх Порфирий и во пресрет на најавеното сослужување и со вселенскиот патриарх Вартоломеј, познавачите оценуваат дека автокефалноста е веќе само техничко прашање. За мене како социолог на религија воопшто не се поставува прашањето дали Македонската православна црква ќе добие автокефалност. Таа ќе добие сигурно. Единствено прашање за кое што можеме да анализираме како и кога. Меѓутоа тоа во однос на автокефалноста, сигурен сум дека после она заедничко сослужување на Вселенскиот патриарх и Македонскиот архиепископ ќе појде, ќе тргне барањето од Македонската православна црква, кон Српската православна црква да побара од Вселенскиот патриарх томос за автокефалност. До сега повеќе од 80 случаи на мајмунски сипаници кои ги загрижија здравствените власти во Европа и во светот се потврдени во најмалку 12 земји. Светската здравствена организација соопшти дека се истражуваат уште 50 сомнителни случаи и предупреди дека најверојатно ќе бидат пријавени повеќе случаи. За сега инфекции со мајмунски сипаници се потврдени во 9 западноевропски земји, како и во САД, Канада и Австралија. Мајмунските сипаници постојат од 1958 година и немаат пандемиски потенцијал, вели за Канал 5 епидемиологот професор Драган Даниловски. Тој појаснува дека за разлика од короната, овој вирус не се пренесува лесно. Случаите главно ги регистрираат клиниките кои лекуваат сексуално преносливи болести. На пример, во Англија се забележани предсека и мажи кои имаат секс со мажи. Меѓутоа, Светската здравствена организација и CDC, центрите за контрола на болести од Америка, предупредуваат дека не смее да се предпостави дека вирусот циркулира само низ една популацијска група, зашто сигурно има случаи и низ други категории граѓани. Кај мајмунскиве, од мајмунскиве сипаници не се шири лесно меѓу луѓето, потребен е близок личен контакт со заразено лице кое што има симптоми. Значи, лице кое што нема симптоми не може да го пренесува. Паника има во јавноста, меѓутоа во научниот свет нема. Нормално е да постои една предпазливост, една загриженост. Дефинитивно, овој вирус на мајмунските сипаници не може да се стави на исто ниво со короната. Ги завршуваме вестите, имајте пријатна вечер.